Материјализација на мислата беше насловот на научниот собир кој што се организираше во Прилеп, а каде домаќин беше Институтот за старословенска култура. Основната идеја на собирот е на јавноста да ѝ бидат представени сите димензии кои што се наоѓаат во културното наследство, кои што се откриваат со научните истражувања, а кои пак денес не се доволно јасни или видливи за современиот човек. Сметам дека единствениот начин за да се дојде до вистината и до одговорите за сите овие прашања кои што се отворени се токму овие научни истражувања и дека преку науката единствено може да се стигне до продлабочени и вистински сознанија. Токму на овој научен собир предвидено да имаме еден таков диалог со партиципанти од различни земји, од, се разбира, од земјата, од околните држави, од САД, така што мислам дека ова е една од тие позитивни, добри прилики кои што можат да се искористат за, да речем, ете, и промоција и во секој случај и подлабоко познавање на сопственото, но се разбира и на туѓото културно наследство. Тоа е многу битна работа, да има еден диалог. Во Прилеп се присутни повеќе научници од околните држави, како и од Соединетите Американски Држави, кои што ќе ги произнесат своите мислења и ставови околу различни теми и области. Во рамките на моето предавање на ова научен собир, јас ќе ги презентирам резултатите од истражувањата кои што беа спроведувани на археолошкиот локалитет Црнобуки и Демиркапија, кои ги реализиравме во соработка со музеот, со Заводот и музеот Битола, Институтот за старословенска култура Прилеп. Значи, во рамките на презентацијата ќе се презентираат податоците кои што се добиени со неинвазивните археолошки истражувања на овие локалитети. На научниот собир ќе земат учество 40-тина научни и образовни работници од земјата, но и од странство, од престижни научни и високообразовни институции.